Повторно несреќа во водите на Охридското езеро. Се запали глисер кај каналот Студенчишта. Само што бил стартован моторот во пловниот објект, избил оган кој брзо се проширил. Во глисерот имало едно 47-годишно лице од Охрид, кое за среќа не е повредено. Денеска во 10 часот и 30 минути во полициската станица за граничен надзор Охридско езеро пријавено е дека на пловен објект глисер кој бил во водите на Охридското езеро кај каналот Студенчишта, марка Аква Вива, сопственост на лицето Н.С., 47 години, од Охрид, настанал пожар. Повредени лица нема, а предизвикана е материјална штета на глисерот, како и на други два глисери кои биле закотвени во негова близина. Со брза реакција на противпожарната единица која интервенирала со едно возило и четворица пожарникари, пожарот е изгаснат и спречено евентуално ширење на другите пловни објекти во каналот. Врз запалениот пловен објект веднаш интервенирале припадниците на езерската полиција, на сообраќајната полиција, како и припадници на Армискиот центар за обука на вода, кои од глисерот го отстраниле лицето К.П., 24 годишен, од Охрид, и со соодветна опрема за гасење отпочнале со гасење на пожарот. Набрзо им се придружиле и пожарникарите од територијалната противпожарна единица од Охрид, со што е спречено натамошно ширење на пожарот. Од СВР Охрид велат дека увидот ќе ги утврди причините за запалувањето на глисерот кој е одземен за понатамошни вештачења. Пловните објекти од ден на ден стануваат се побројни, а каналот Студенчишта е место каде се паркираат најголемиот дел од нив. Ова не е прв ваков случај. Пред само неколку години на истото тоа место при поправка беше запален глисер, а во друг случај пак поради неправилно налевање на гориво дојде до пожарување. Нина Ритоновска, Сител телевизија.